Нов кружен тек како едноставно и современо решавање на сообраќајот метеж во централното градско подрачје на Гевгелија ќе добие најфреквентната крстосница кај полициската станица, на која сообраќајот сѐ уште се регулира со семафори, соопштуваат денеска од Општинската служба за информирање. Со замената на постојаните семафори очекуваме зголемување на сообраќајниот проток на оптоварената крстосница, на која се слеваат возилата од улиците на централното градско подрачје, претежно од Слободан Митров Данко, Радован Ковачевиќ и сообраќајната артерија 7 ноември, нагласи од општината, појаснувајќи дека проектот е готов и оти неговата реализација ќе почне наскоро. Според општинскиот план за сообраќајно растеретување на прометните улици во Гевгелија, се изготвува проект за уредување на кружен тек на улицата Моински пат, а се спроведува и постапка за набавка на нови семафори кои ќе бидат поставени на крстосницата во близина на градските гробишта и една раскрсница на булеварот во западниот дел од Гевгелија.